Подобар и поквалитетен живот на нашата иднина, на нашите естести, на нашите идни граѓани кои треба да ја предводат оваа држава кон прогрес. И да обезбедиме функционално демократско општество во кое што ќе се почитуваат човековите права и слободи. Младите луѓе на Република Македонија, водејќи се од еден од основните постулати на македонскиот устав, тоа е правото на избор, дојдовме тука достоинствено да се спротивставиме на одлуката на Уставниот суд за укинување на веронауката. Правото на избор, кој исто така и основен принцип на човековите права и слободи кои се почитуваат во сите земји во светот, не обединува да застанеме пред најзначајната институција на Република Македонија, а тоа е Уставниот суд. Да застанеме со една цел: подобар и поквалитетен живот на граѓаните на Република Македонија и обезбедување на функционално демократско општество во кое ќе се почитуваат човековите права и слободи. Општество во кое нема да биде скратено правото на избор на 65% на основците, општество во кое ќе се негува духот на космополитизмот и толеранцијата помеѓу различните етнички и верски заедници. Општество во кое ќе владее демократијата. Студентите од цела Македонија денеска се собравме пред зградата на Уставниот суд со намера да го изразиме нашето големо и длабоко разочарување од дисфункционалноста на оваа институција, која полека, но сигурно ја губи улогата на чувар на Уставот и станува главен прекршител на основните човекови права и слободи. Веронауката овозможува да се развива систем на вредности кои ќе изградат македонски граѓани како толерантни кон сите, ќе ја зголемат свеста кај младите луѓе за меѓусобно почитување и соживот со сите. Со веронауката, која е прифатена како таква во повеќе европски земји, се овозможува развој на личности кои ќе бидат насочени кон сопствената надградба, промовирајќи ги во личности кои се свесни за духовниот и моралниот интегритет наспроти пороците на 21-виот век и материјалност. Веруваме дека со веронауката младите луѓе ќе бидат со поголема волја и елан за создавање, а не за уништување.